Вчера вечерта председателот на Руската Федерација Владимир Путин најави почеток на специјална воена операција против Украина. Целта на руската офанзивна воена операција е уништување на украинската држава, насилно заземање на украинска територија и воспоставување на окупацијска контрола. Руските војски остваруват напади на мирните украински градови от различни правци, включително и от страната на привремено окупираните Донбас и Крим, како и северо-источният регион. Ова е чин на война, напад на суверенитет и териториалният интегритет на Украина, грубо кршене на повелбата на ООН и основните норми и принципи на международното право. Украина го активира своето право на самоотбрана во согласност со меѓународното право. Борбениот дух на украинските војници е висок. Нашите бранители се подготвени да ја дадат решителен отпор на државата агресор и сусите сили кие бранат украинската земја. Украина ја повикува меѓународната заедница веднаш да действува. Само обединети и решителни чекори можат да ја запрат агресијата на Владимир Путин против Украина. Од нашиот заеднички одговор сега не зависат само животите и безбедноста на украинските граѓани, тука и безбедноста на граѓаните на Европа и на Северна Македонија и иднината на светскиот поредок.